за земјата да се движи напред, вчера треба да ги одглавиме преговорите. Не утре, не задутре, вчера. А ние веќе 30 години сме независна држава. Сме покажале дека секој пат кога сме имале било каков клучен напредок по било кој од основните прашања, тоа било врзано заедно со напредок кон евроатлантските интеграции. Секогаш. И дека секогаш оставени сами на себе стануваме локално декадентни и ни се распаѓа системот пред очи. Така што без оглед на добрите желби, на крајот, трајниот напредок на државата е врзан со напредокот со ЕУ. Ние немаме доволно знаење, немаме доволно капацитет, немаме доволно политичка волја тој напредок да го направиме траен, ако не е поврзан со напредок кон ЕУ. Ако ние го пропуштиме овој воз, 2028, 2030, не сум сигурен, мислам дека европроцесот нема да застане, евроинтегративниот процес, но ќе бидеме ставени на втора шина, како Србија, на пример, која всушност не ни сака да влезе во ЕУ, бидејќи одбива да примени голем дел од европската надворешна политика. И дека ќе станеме една земја која нема капацитет да направи некаков посериозен проблем, но нема ни капацитет многу, многу да напредува. И тоа може да биде деценија или две.